Што правиме со ДУИ? Тоа беше еден силен ветер кој што беше ваша поддршка во владата, но некако ве оддува, народски кажано. Позадината, ако ја зборуваме, или подтекстот, да речеме, еве, играњето во канцеларија, различни спортски активности, да. Тоа навистина многу иритира. И тоа може би да го правеле така, не би требало тоа да оди во јавност и да оди како посебен видеоклип. Тоа навистина иритира. Колку и да сакате да сте поддржувачи и да сте во коалиција и се, секако дека создава одреден гнев кај вас. Можам да кажам дека и вас ви изиритирало тоа. Па, замислете сите што сме на позиции, дете и директори, министри, да земеме да играме кошарка или да даваме голчиња или пинг-понг да играме. Мислам, ова наше општество не може да го прифати тоа. И мене ми е тоа комплетно јасно. Како што не може да го прифати и оние извици кои што беа и на митингот на ДУИ. Да. Тука мислам дека и комплетниот пресврт настана и пак сето тоа оди на наша штета. Тоа се дел од фактите, патоказите кои што мора да не освестат на некој начин во делот на стратегиите кои што ќе ги правиме во наредниот период.